Нови 5 милиони денари за изградба на конзоли на коритото на река Отиња ќе добие Штип од креираниот буџет за 2023 година. Парите се предвидени по поднесениот амандман од страна на шефот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Никола Мицевски. Овие 5 милиони денари кои што сега ги обезбедивме, а се од централниот буџет, се планирани да бидат реализирани на потегот од Каменик, Морска плоштадот до хотел Оаза. Имено тоа е најтесното грло сообраќајно во нашиот град и сметаме дека прво тука треба да се решат одредени проблеми, сѐ во насока за зголемена безбедност и проток на сообраќајот во нашиот град. Досега Штип пари од буџетот за зголемена сообраќајна и пешачка безбедност доби во неколку наврати. Па немам правено некоја анализа, меѓутоа очигледно дека ќе треба да ја направам. Некоја груба пресметка е некаде меѓу 300 и 400 илјади евра, односно седум-осум проекти кои што успеавме да добиеме одредени средства. Деновиве очекуваме и друг некој проект кој што треба да биде во завршна фаза, меѓутоа за тоа ќе известиме дополнително доколку се реализира.